Почитуван извршен директор на ЕДАВА Електрик групацијата господин Егер, почитуван на представници на семејството МЕД кои се основачи на ОДВ Електрик, почитуван представник на амбасадата на Република Германија во Република Македонија господин Марко Акватиче, почитуван директор на ОДВ Електрик во Македонија господин Огнен Цубалевски, почитувани представници на владата на Република Македонија, почитувани представници на општините Струга и Охрид, а пред се и најмногу почитувани вработени во ОДВ Електрик во Македонија. Дозволете ми пред се во името на владата на Република Македонија да ве поздравам, да ви го честитам успехот за изградба на овој прекрасен објект, да ви посакам успешна и среќна работа и да ги кажам основните постулати по кои што ќе се грижи владата на Република Македонија во идниот период да поддржи овакви инвеститори и уште повеќе поголеми и домашни и странски инвеститори да се чувствуваат сигурни и безбедни во технолошките индустријски развојни зони како што е оваа, а и надвор од нив. Она што сакам да го подвлечам е дека компаниите како ОДВ Електрик ќе бидат многу добро дојдени во Македонија, ќе бидат поддржани сестрано, тие имаат подпишано веќе договори за државна помош со владата на Република Македонија, но и новите компании кои што ќе дојдат, кои што ќе се вклучат во новата програма која што вчера ја промовиравме и која што ќе биде предмет на дебата, ќе бидат уште повеќе поддржани. Доколку направиме анализа по тоа што има напишано во договорот за државна помош на ОДВ Електрик и доколку ОДВ Електрик денеска би конкурирал и би сакал да дојде во Македонија, јас ви гарантирам дека вредноста и сумата со која што ОДВ Електрик би била поддржана ќе биде поголема. Затоа, од оваа позиција и во името на владата, го охрабрувам ОДВ Електрик и сите други странски инвеститори во Република Македонија и понатаму храбро да инвестираат и се надевам дека овие празни полиња околу ОДВ Електрик ќе бидат полни, најмалце со иста ваква убава хала како што ја гледаме денеска пред нас. Престојувајќи туѓа во овој објект и гледајќи дека работи во делот на автомобилската индустрија, но поддршка со кабли во индустријската во автомобилската индустрија. И знаејќи дека уште три компании во Македонија странски инвеститори работат со кабли кои што се поддршка за автомобилската индустрија, се раѓа една идеја дека можеби е дојдено времето да се направи еден капацитет во Македонија кој што ќе произведува кабли и кој што ќе ги поддржува овие компании со домашни суровини и да произведу да не мора они да ги увезуваат суровините од странство. Практично тоа се идеите на кои што ќе работи македонската влада, како да обезбеди поголема соработка на домашните компании, без разлика дали нивната собственост ќе биде странска или домашна, него тие да бидат производство во Македонија, па практично да се зголеми ланецот на набавки и ланецот на производство, да се спојат и колку што може да има поголеми ефекти во нашата држава. Се разбира, нема тоа да го направиме на ниједен начин да ОДВ Електрик или компаниите слични на ОДВ Електрик бидат задолжени да го купуваат, да купуваат македонски производи. Не, напротив, ние нив ќе ги замолиме, они да ги научат македонските компании како да го достигнат квалитетот за да можат со нив да соработуваат, а македонската влада ќе ги поддржи како странските инвеститори, така и македонските компании кои што ќе се охрабрат да инвестираат во таа насока. Се надеваме и знаеме дека тој процес не е лесен. Знаеме дека тој процес бара
многу време, жртви, посветеност, работа на контрола на квалитетот, но верувајте ми, јас лично знам како тоа изгледа и знам дека кога еднаш ќе се тргне по тој пат, може да се стигне до целта успешно. Јас од оваа позиција му посакувам на ОДВ Електрик многу успех. Му посакувам многу успешни проекти да бидат завршени во Македонија. Му посакувам да ги прошири своите капацитети. Во името на владата го поддржувам и изјавувам дека ќе бидат поддржани во сите сегменти од нивното работење, а на вработените им посакувам да имаат пријатен работен престој во ОДВ Електрик и да за нивните семејства почувствуваат благодет од ова вработување, како што се надевам дека тоа ќе го направат и сите онија невработени кои што чекаат да бидат вработени во некој од објектите. На крај ви посакувам многу успех и многу бериќе. Алес гуте фуа ОДВ Електрик.